актуелниот државен обвинител Љубомир Јовецки се споменува како можен кандидат за уставен судија, таа позиција ќе се испразни, ќе треба таму да се избере нов шеф. Би се пријавиле на конкурсот за државен обвинител? Доколку биде избран за судија, може би и ќе размислам. Дали треба навистина брзо да очекуваме обвинителен акт кај империја? Па, мислам дека за прилика месец ден. Какви се очекувањата, каква ќе биде цената сега на зејтинот? По нашите информации и сознанија кои што ги имаме и оно што го утврдивме, дека таа нема да е многу повисока од ова што е сега, значи отприлика 10% од ова што сега е утврдено, бидејќи само дополнително на ова ќе се калкулираат трошоците. Значи околу 100 денари ќе чини зејтинот? Очекуваме да се движи максимално до 110 денари.